Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. ВМРО-ДПМНЕ, предводена од Христијан Мицкоски, е против нов клинички центар. Против подобри здравствени услуги за граѓаните. Ставот на Христијан Мицкоски дека по секоја цена ќе го кочи законското решение со кое државата, после 80 години, ќе добие нов и модерен клинички центар, е признание дека ВМРО-ДПМНЕ е цврсто застаната на спротивната страна од интересите на граѓаните, дека е цврсто застаната против здравствениот систем во нашата земја. Тврдењето дека во соседна Србија се изградил ист клинички центар за далеку помала сума е тешка лага и обид за манипулација со јавноста. Не држи тоа алиби на Мицкоски и на ВМРО-ДПМНЕ за сето ова што им го прават на граѓаните, но и на државата. Почитувани граѓани, клиничкиот центар во Белград е само една зграда, кула изградена поодамна, која сега е затворена и опремена. Клиничкиот центар, од друга страна, во Скопје, е цел комплекс со придружни објекти и претставува буквално цел медицински град. Тоа е огромна разлика која Мицкоски свесно ја игнорира за да бара алиби за неговите срамни обиди да ја спречи најголемата капитална инвестиција во македонското здравство. Додека ние заедно со парламентарното мнозинство правиме сѐ за да го унапредиме квалитетот на живот, Мицкоски и нашите колеги од ВМРО-ДПМНЕ прават сѐ, бојкотираат, блокираат, ги кочат важните законски решенија. Наместо за граѓаните, наместо за државата, пратениците на ВМРО-ДПМНЕ работат исклучиво за интересите на веќе докажаниот губитник Христијан Мицкоски. Таквото деструктивно, антинародно и антидржавно однесување е препознаено од граѓаните. Затоа ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицкоски се постојано поразувани. Затоа ќе бидат поразени одново и одново. Граѓаните треба да знаат дека со ВМРО-ДПМНЕ или без ВМРО-ДПМНЕ, државата со сигурност ќе добие нов, модерен клинички центар кој ќе им пружи интегрирани здравствени услуги на сите граѓани. Ви благодарам.